Во светот на менаџерите на високи позиции не постојат лимити. Резултатите се единствено мерило за платата што ја примаат. Затоа и не треба да чуди што извршниот директор на Стелантис Карлос Таварес лани заработи 36,5 милиони евра, што е за 56% повеќе од неговата плата во 2022. Стелантис годинава ја заврши со рекордни резултати, со 6% повисоки приходи и 11% поголем профит, кои се искачија на скоро 19 милиарди евра. Тоа е резултат на умно смислената и вешто спроведена трансформација на компанијата, која не потклекна ниту пред еден предизвик со кој се соочува индустријата. Акциите пораснаа на рекордно ниво, а се зголемија и платите на вработените. Според објавените податоци, просечните бруто годишни примања во Стелантис лани изнесуваа 70.000 евра.